Женскиот фудбалски клуб Кочани од Кочани ја заврши првата фаза од подготовките, кога се тренираше на градскиот стадион Никола Мантов и во спортската сала во училиштето Никола Карев. Во тек е втората фаза од подготовките пред стартот на пролетниот дел од првенството во Првата македонска фудбалска лига за жени. Се договоривме да на два дела да бидат према нивните обврски. Значи, во Скопје имаме една група од осум-девет девојчиња кои тренираат и го користат просторот во Ѓорче Петров и во Саре, значи, терените. Тие се собираат заедно со, тренираат со една наша фудбалерка, тоест и тренерка која има Б лиценца. Значи, заедно према одредена динамика и одреден план кој е даден за нивна работа. Останатите девојчиња тренираат заедно со нашите тренери Оливер Ивановски и Јаце Андов. И сега ги очекуваме за овој викенд да бидат сите на окуп, да направиме повеќе тренинзи, едноставно да поработиме и на оној специфичниот дел и на техничко-тактичкиот дел, подобрувањето на елементарната техника. Со тоа се надеваме дека веќе ќе бидат на располагање, затоа што имаме повеќе девојчиња кои ги бранат боите на А селекцијата на жени. И веќе заедно со селекторот Добре Димовски ќе имаат собир од 6-ти до 10-ти, значи не се знае каде ќе биде, дали во Скопје или негде во некое друго место, пред да заминат на натпреварот кој ќе се игра во Шпанија на 13 февруар. Значи, негде 14-ти, 15-ти се враќаат од Шпанија. Останатите девојчиња кои нема да бидат повикани од страна на селекторот, значи, грото исто така имаме направено план за работа. Значи, негде до 16-ти, 17-ти се надеваме дека тај дел ќе ни заврши во делот на подготвителниот дел и веќе ни останува негде од 20-ти до 1-ви. Имаме планирано две до три контролни натпревари. Инаку, првенството во Првата македонска фудбалска лига за жени започнува на 1-ви или 2-ри март, а Кочани првиот натпревар го игра во Куманово со истоимена